14 представи во 6 дена ќе гостуваат во градот кој со децении топло ги прегрнува драмските аматери од земјава и од странство од 26 до 31 мај во Центарот за култура Бели Мугри. Драмскиот аматерски фестивал во Кучани годинава ќе го одбележи 50-тото издание. Ќе биде отворена изложба на предвоминатото, во која ќе бидат представени фотографии од представи што били играни низ годините. Во чест на јубилеот ќе се обртат театарџиите Васил Шумански и Страшко Милошевски. Фестивалот ќе биде отворен со представа на аматерскиот театар Јанко Чеман од српскиот град Пивнице со представата Кој кога во режија на Катарина Хитценгир. Представите ги избра актерката и режисерка Звездана Ангеловска. Од 14 представи, 2 се странски, 4 се детски, а другите се младински. Ке учествуваат театарски ентузијасти од Скопје, Охрид, Кочани, Богданци, Веле, Струмица, Битола, Тетово, Штип. Ке гостува и аматерскиот театар Пионти Вимијар од Воломин, Полска. Фестивалот годинава е подржан од Министерството за култура со 600.000 денари, а ќе го помогне и Општина Кочани. Тричлано жери во состав Сашко Насев, драматург, Силвија Стојановска, актерка и Лјупчо Георгиевски, режисер, ќе додели 7 награди, а главната е Гран При.